Ако дозволите, барем да се обратиме до колегата. И со оглед на ситуација, овие денови што ги гледаме во собранието, и разбирливо ми е вака, колега Бајрами, не слушаат ниту вие што кажувате, ниту ние со денови овде. Затоа имаме таква ситуација во државата. Во ред беше, на место ви беше укажаното. Не слушаат. Не очекувајте дека ќе добиете одговор на прашањата што ги поставивте. Легитимни, на место. Ќе ги поминеме сега неколку од нив што мене ми оставија внимание. Но она што ме радува, што они добија одговор. Многу често од оваа говорница ќе знаат да нафрлат: ВМРО ДПМНЕ нема коалиционен потенцијал, нема соговорник во кај албанците. Не сте ќе имале со кого да работиме. Вие им го дадовте одговорот. Бидејќи вие можеби на најтешкиот начин, заедно со Алтернатива искусите, но ние го знаевме тоа и претходно. Не ги бива. Знаеме дека ќе ни уништат државата. Знаеме дека ќе го обременат Македонецот, Албанецот, Бошњакот, Влавот, Србинот, Турчинот. Сите ќе ги обединат само да се симне оваа власт. Бидејќи со нив никаде не се движиме. Бидејќи полна им е устата со Европа, а токму она што го рековте вие, нема никаква врска со евроинтеграција. Оваа нова влада што сака да ја протнат е само да се заштитат, ќе ве цитирам, неколку кариери од ДУИ, ја ќе дополнам, неколку бизнис интереси од СДС и уште неколку корумпирани и криминогени структури блиски до СДС и ДУИ. Апсолутно сте во право. Но на тоа ќе му дојде крајот. На место е прашањето. Ја го поставив овде. Истото прашање, немавме одговор. Дали истите кадри пред 13 месеци беа најуспешните што ги имавте? Дали денеска се тие разрешуваат ради неспособност или корумпираност? Нема да добиеме одговор ни на тоа прашање. Но ни го даде министерот за правда, подоцна ќе кажам малку повеќе и за него. И точно е, младите се иселуваат. Ако гледаат влада која што се движи само да се задоволи некој личен интерес, да се задоволи по некој тендерче плюс, да се исиса уште нешто плюс од државата, се разбира дека ќе се иселуваат. И конечно, она што најмногу се сложувам со вашето излагање. Ако има малку грам, малку совест, малку доблест, малку реалност да видат, треба да си го вратат мандатот и треба да се излезе на избори. А на тие избори ќе го видат и коалициониот потенцијал и на ВМРО-ДПМНЕ и на гневот на народот што го има спрема нив.